Казни до 5000 евра за суровост и несовесно чување на животни предвидува новиот предлог закон на Агенцијата за храни и ветеринарство. За непочитување на правилата за чување и движење на кучиња ќе се плаќа околу 400 евра, додека за потешките прекршоци како суровост, нанесување болка или пак убивање, санкциите достигнуваат и до 5000 евра. Една од најстрогите новини која ја предвидува агенцијата е трајна забрана за чување миленици за сопствениците кои ги напуштиле своите животни. Воедно се забранува постојано врзување или затворање на кучиња без да им се обезбеди секојдневно движење, а според планот ќе се укинуваат и практиките на ритуалното усмртување. Во насока на контрола на популацијата се воведува задолжителна стерилизација на домашните кучиња, задолжителна евиденција на секое легло кај ветеринар и ограничување најмногу едно легло годишно по животно. Паралелно се предвидува отворање на центри за згрижување на бездомни животни, можност за привремено вдомување, како и регистар за пансиони, одгледувачници и продавници со засилен надзор од институциите. И додека од агенцијата тврдат дека предлог законот веќе е доставен до министерствата надлежни за оваа ситуација, сепак оттаму нема официјална потврда. Во меѓувреме, најавени се јавни презентации низ земјава на кои граѓаните ќе можат да се вклучат во процесот. Идејата е да се заштитат животните и да се придонесат нови европски правила.